Почитувани сограѓани, најпрво би сакал да ви се заблагодарам на големиот број во кој вчера не поддржавте и покрај исклучително лошите временски услови. Особено би сакал да им се заблагодарам на сите членови и симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ, за кои во временски услови на какви не се сеќаваме, площадот Методи Андоновченто беше претесен. Ви благодарам што сите заедно, поради невремето, за само 20 минути ја преполнивме универзална сала за да му ја дадеме поддршката на сегашниот и иден председател на Република Македонија, професорот Ѓорѓе Иванов. Вчера уште еднаш покажавме дека народот е нашата сила. Покажавме единство и сплотеност, покажавме способност. Токму како што тоа го правиме секојдневно, решевајќи ги проблемите од граѓаните и штитејќи ги националните и државните интереси. Прилеп покажа дека е бастион на ВМРО-ДПМНЕ. Прилепчани вчера вечер покажаа дека ништо не може да не спречи, затоа што сите ние имаме само еден избор. Изборот за Прилепчани е Македонија. Покажавме дека кога државата е во прашање, нема ниту бура, ниту ветришта што ќе го спречат народот во исполнување на целта. Во продолжување на патот кон успешна и економски просперитет на Македонија, со председател кој ќе се грижи за сите граѓани подеднакво. Председател кој го обединува целото македонско општество. Председател кој посветено и одговорно ќе не води кон продолжување на аманетот на Ченто, за зачувување и вековна борба за државата, цврсто и одлучно по однос на националните интереси. Председател кој ќе работи за Европа во Македонија и Македонија во Европа. Држава и економија кои создаваат нови работни места. Македонија, дом во кој се гради благосостојба за сите. За нас државата е пред се, затоа што ние друга татковина немаме. Затоа изборот е едноставен. Изборот е Македонија. Изборот е ВМРО-ДПМНЕ и Ѓорѓе Иванов. Ви благодарам.